Воведување на недела како работен ден, работење над предвидениот број законски часови, недоволна исплата. Се едни од законските прекршоци кои се евидентирани кај неколку бизнис сектори од источниот регион, посочи Кристина Ампе во Сдруженијето Гласен текстилец. За таа цел се прават контроли за да се изврши увид на ситуацијата. Имаме дел од работодавачи, каде што за жал работниците не се синдикално организирани, каде што почеле да уведуваат недела да биде работен ден, наспроти моменталното законско решение. А веќе две недели во координација со Државниот трудов инспекторат од Штип се прават контроли за да се види дали субјектот се уште работи во недела. Воедно еве предупредување дека се знаат казните во врска со работењето во недела. Законски прекршоци се евидентирани во Македонска Каменица, Македонски Брод, Штип и Битола. Во овие градови работниците се најзасегнати и се наоѓаат во безизлезна ситуација. Наводно во Македонска Каменица работници работат по 11 часа три пати во неделата, додека во Битола работниците биле задржани да работат преку време на работа и биле непријавени од страна на работодавецот. Воедно во Македонска Каменица имаме случаи каде што иако работници работат по три пати во неделата по 11 часа, вообичаено по 8, сепак се префрлени на дека работат само 2 часа дневно, односно дека работат 10 часа неделно, што воопшто не е точно. Денеска е испратено барање за инспекцијски надзор поради ова. Во Битола работодавач решил дека треба да има непријавени работници и дека треба да ги држи затворени, да работат преку време на работа. АМПВ е децидна дека нема да отстапи од ова барање, бидејќи доколку се случи недела да биде работен ден, тогаш што е на штета на работниците. Нема да отстапиме од тоа недела да остане неработен ден. И воедно, моменталните законски решенија навистина се строги, односно се однесува на тоа дека ќе имаат првично 15 дена забрана да вршат било каква дејност и сето тоа ќе биде на нивна штета, а не на штета на работниците. Тоа мора да бидат свесни. Воедно таа апелира до новата влада да остварат средба како организација каде ќе имаат можност да ги пренесат секојдневните ситуации во кои се наоѓаат голем број на работници. Апел до новата власт да не прими како синдикат, како организација, за да им кажеме зошто е побарана таа недела неработен ден. Колку тоа работниците еве се соочуваат со работење преку време, над законски определениот број на часови, меѓутоа нистото не им е платено и не е евидентирано. Доколку ситуацијата не се подобри во иднина, тогаш се појавува закана поголем дел од овие фирми да бидат празни и да се увезуваат работници од Непал и Бангладеш, каде досегашните резултати покажат дека и тие се непостојани и од Македонија мигрираат во другите држави.